И вода, и пат. Селам алейкум, господин Геге. Значи, имаме доверба до тебе. Знаеме дека ќе ни поможиш, како на сите, така и нас. Ќе те замолам да дојдиш, да видиш нашата ситуација, 21 век, немаме капка вода. 10 години, значи, не знаеме што е капка вода. Тука сме голема количина на луѓе, никој не дојде да не види нашата ситуација. Одиме доста пати во градоначалничката, не сака да не примни на разговор. Значи, ево, има доста луѓе тука кои што имат проблеми со водата. Во селата има, во град немаме вода, тешко нас. Децата не одат на школа, не капе. Ни ги гнават децата. И ни ги гнават и нема ни хигиена, немојме да му премини ништо. Ништо. Доста е веќе ова, ни брза помош, ни, не е живот. Ни една пожарна, ни вода имаме. Вошки ќе фатиме. Значи, имаме непокретен човек, неподвижен човек, него му треба добра хигиена, не може да оди да си наполни едно шише вода. Може да видите. А сад ова, Јуне, ти снимаш за директ да ме... Еве, еве, значи, во која состојба сум, кој овдека во ова Љубојно овде во 46 живееме, кој цел народ овде во улицата немаме вода, значи. Знамо, седи сега таму. Кој сме, значи, овдека може 10, 15 години без вода, значи. Абе, снимаме се добро. Сакаме Како сите што живеат, така и ние да живееме. И ние да си имаме вода, значи. Не дека сме Роми да не мислат тајва, и ние сме луѓе како и другите. Поздрав, значи, господине Геге, ќе те замолам што наскоро да стигниш со било кој да решиш нашата работа. Голема благодарност имаш до тебе од нас. Значи, што поскоро јави да бидеме сите собрани исто вака и ако треба до градоначалничката да дојдеме сите заедно. Поздрав од сите, те очекуваме.